Координаторите и претседателот Митревски без многу политички натегања и со експресен договор возачките да важат 10 месеци или до крајот на годината. Процедурата продолжува во надлежната собраниска комисија. Во собранието е колешката Далиборка Демјанска. Далиборка, што се случува во законодавниот дом во моментов? Да, Павле, што туку добив информација дека законот веќе помина во законодавно-правната комисија без никаква дискусија, сите гласале за. Се очекува истото да се повтори во Комисијата за одбрана и безбедност, пошто пратениците повторно ќе се вратат во собраниските клупи, каде што ќе треба да го изгласаат законот. Инаку, како што кажа веќе и ти, конечно по целодневно натегање тие постигнаа консензус и ќе биде изменет законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. Законот е предложен како предлог од сите пратенички групи, откако утрово и пратениците од ВМРО-ДПМНЕ и од СДСМ предложија речиси идентични измени. Предлагам да ја чуеме изјавата на координаторот на пратеничката група од ВМРО-ДПМНЕ. Преку меѓусебен консензус, сите координатори и останати пратеници од сите парламентарни политички партии дојдовме до заедничко решение на оваа седница да предложиме усвојување на измени на Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата. Имено се работи за мали измени на законското решение во одредбата каде што во членот 5 зборовите 12 февруари 2024 година, односно денес, се заменуваат со зборовите 31 декември 2024 година или до крајот на годината. Сметаме дека ова законско решение, кое што ќе помогне во надминувањето на дел од проблемите со личните документи и возачките дозволи на граѓаните, ќе овозможи намалување на долгите редици на чекање и олабавување на целата напнатост која што има граѓаните. Павле, за кратко се очекува овде да биде закажана и другата седница на комисијата, пошто, како што веќе кажав, околу 16 часот се очекува пратениците да се вратат во своите клупи и да го изгласаат законот со кој ќе се продолжи важноста на возачките дозволи до крајот на годината. За другиот закон, што го предлага од ВМРО-ДПМНЕ за измени во Законот за патни исправи, денеска воопшто не се расправаше. Павле?